Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Во екот на грејната сезона секогаш се актуализира проблемот со шумската мафија. Тогаш повторно стануваат видливи дрвократците што роварат по шумите и приватните стоваришта преполни со скапи дрва. А од друга страна, зјаат празни складовите на ЈП Македонски шуми, каде што канцелариите крцкаат со преработеност. Ова го пишува на 13.11. тогаш ќе објавена 2015 година Валентина Вурмо, тогаш само Стојанческа. Колешке, се слушаме, нели? Да, се слушаме, здраво. Ајде, кратко, ретки се вакви истории. Еве, сурфав, барав, може би немаат сите архиви. Ова е една од редките истории посветена на бесправната сечена дрва. Ај кратко искуството да ме го пренесеш. Да, за жал морам да кажам дека и ние новинарите може би не обрнуваме доволно внимание. Да, мрзливи сме, да. На оваа тема, да, некако повеќе одиме по други теми. Меѓутоа, ова е една многу горка тема која, еве, низ годините се влече и можам да кажам дека ништо не се поместува. Бидејќи баш кога си ја прочитав темата, сфатив дека и ништо не е сменето. Истите шеми на крадење на дрва се користат и ден денес. Замижувањето од страна на институциите си продолжува, така да немаме некој напредок. Можам да кажам дека ова е голем криминал, кај што се вртат нели милиони, и не станува збор за обични криминални групи, туку тоа се професионалци кои што се вооружени. Ке кажам и дека покрај оружјето има помош од институциите, рекла директна и индиректна. Индиректна е кога надлежните, наместо да го исечат овој криминал корен, тие замижуваат пред него. А зашто нели не може да се сокрие, тоа се големи камиони, натоварени со дрва, не е нешто ситно за да не може некој да го види. Исто така имаат и директна помош од институциите, а тоа е кога лица директно работени во македонското предпријатие, во МВР, нели се вмешани. Можам да кажам за шемите што јас ги дознав кога го правев истражувањето, на кој начин се врши нели овој криминал. Така да шемите кога дивекарците заминуваат во шума со одобрение од македонски шуми, меѓутоа одобрението не одговара на реалната состојба. Тоа значи дека на пример тие добиваат дозвола за сеча на поголема количина отколку што има дрва на парцелата. Па така, остатокото го прибираат од парцели од кои што се на други луѓе, кои што заминале во странство, парцели на државата и слично. Исто така се користи уште една шема, кога наместо предпријатието да добијат испратница со која е на дрва, реално, дрвина или камионот со дрва, тие добиваат испратници на поголем временски период, за 4 часа, за 5 часа, и тогаш покрај легалната тура, камионот се враќа и врши уште едно до две нелегални тури. Тоа е тоа. Околу шеми, да. Да. Имаше ли проблеми, само кратко да ми кажеш, дали имаше блиски средби со... Одеше на терен со тие дрвократците, инаку да споменеме само нека Транспарентност Интернешнл во рамките на... Таа институција беше направена оваа сторија врз база на пријави, врз база на преставки, така? Да, да, да. Од имаше ли близки средби? Не, вака, преставката беа поднесена од жители на Радошта, Трушко, со кој што имавме комуникација интензивна, меѓутоа немаше никаква реакција од другата страна. Тука за историјата за криминал обвинуваше директно македонско предпријатието Македонски шуми. Меѓутоа, јас по историјата најдов на молк, значи немаше буквално никаква реакција, што од една страна е поразително, бидејќи ни спаќа порака дека вие можете, еве, пишувате што сакате, меѓутоа ние си цитираме по старо. И нели се водат од одна народната кучињата лајат, караванот си врви. Да. Да, може би по-добро ке беше да имаше реакција отколку ваков смолк. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.